По најавата за изградба на нов Луна парк во Скопје, ста се и планот. Доа и од Италија го носи архитектот Франко Барозони. 34 години крира забавни паркови, а на Скопје му скроил место за забава со мешана архитектура од целиот свет. Најмногу содржини ќе има за децата и семејствата, а само една петина од паркот ќе им припадне на зависниците од адреналин. Имаме предвидено два ролер коустери, еден за семејствата и децата, но и еден побрз за поголема возбуда. Антички коли и рампи на надувување за лизгање ќе бидат дел од понудата, бидејќи тие се најбарани во европските забавни паркови. Барозони не побарал пари за идејата за паркот. Планот и изведбата сепак е чинати до 11 милиони евра. До сега се потрошени пари за осветлување, управна зграда и друга инфраструктура. Проект кој го најави започна минатата локална власт, а го прекина сегашниот градоначалник Петре Шилегов, кој сега со полна пара планира да го доврши долго најавуваниот забавен парк. Ке биде тематски, што значи нема да бидат ставени само играчките, туку ќе влегуваме во еден сосема нов свет. Можевте да видите од самата презентација, токму заради тоа и работниот наслов на овој проект е The World. Шилего ветува дека нема да исече ниту едно дрво за потребите на неколку илјадниот паркинг. Архитектите пак бурно реагираа на идејата за забавен парк, наместо Луна парк, токму заради угостителските објекти.